топ 10 најбогати луѓе во светот. На десето место Стив Балмер, Американец, роден 24 март 1956 година и американски бизнисмен и инвеститор кој служеше како главен извршен директор на Microsoft од 2000 до 2014 година. Тој е сегашен сопственик на Лос Анџелес Клиперс на Националната кошаркарска асоцијација НБА. Од декември 2021 година, Bloomberg Billionaires Index го проценува неговото лично богатство на 102,8 милијарди долари, што го прави десетиот најбогат човек во светот. Девет. Варен Бафет, роден 30 август 1930 година, е американски бизнисмен, магнат, инвеститор и филантроп. Во моментов е претседател и извршен директор на Беркшир Хатавај. Тој се смета за еден од најуспешните инвеститори во светот и има нето вредност од 109,5 милијарди долари заклучно со декември 2021 година, што го прави деветиот најбогат човек во светот. Број осум. Сергеј Михајловиќ Брин, роден 21 август 1973 година, е американски деловен магнат, компјутерски научник и претприемач на интернет. Заедно со Лери Пејџ, тој беше коосновач на Google. Брин беше претседател на матичната компанија на Google, Alphabet Inc., додека не се повлече од функцијата на 3 декември 2019 година. Тој и Пејџ останаа во Alphabet како коосновачи, контролирајќи ги акционерите, членовите на одборот и вработените. Од декември 2021 година, Брин е осмата најбогата личност во светот, со проценета нето вредност од 118,9 милијарди долари. Број седум. Марк Цукерберг, роден 14 мај 1984 година, е американски медиумски магнат, интернет претприемач и филантроп. Тој е познат по коосновачот на Meta Platforms Inc., порано именуван како Facebook Inc., и служи како негов претседател, главен извршен директор и контролен акционер. Тој исто така е и коосновач на проектот за развој на вселенски летала за соларни јадра и служи како еден од неговите членови на одборот. Цукерберг присуствуваше на Универзитетот Харвард, каде што ја започна услугата за социјално вмрежување Facebook од неговата соба во студентскиот дом во февруари 2004 година со неговите цимери. Проценка и тежина на 23-годишниот милијардер е 119,8 милијарди долари, што го прави седмиот најбогат човек во светот. Број шест, Лари Пејџ. Роден 26 март 1973 година, е американски компјутерски научник и интернет претприемач. Тој е најпознат како еден од коосновачите на Google. Заедно со Сергеј Брин, Пејџ беше главен извршен директор на Google од 1997 до 2001 година. Потоа од април 2011 до 2015 година стана извршен директор на Alphabet Inc., создаден за да обезбеди големи напредоци како родител на Google компанијата. Функција што ја вршеше до 4 декември 2019 година. Тој останува член на одборот на Alphabet, вработен и контролерен акционер. Создавањето на Google создаде значителна количина на богатството. Според индексот на милијардери Bloomberg од декември 2021 година, Пејџ има нето богатство од приближно 126,3 милијарди долари, што го прави шестиот најбогат човек во светот. Пет. Лари Елисон, роден 17 август 1944 година, американски бизнисмен, инвеститор кој е коосновач и извршен претседател, главен директор за технологија и поранешен главен извршен директор на Oracle Corporation. Заклучно со декември 2021 година, тој беше ставен на листата на Bloomberg на милијардери на индексот како петтиот најбогат човек во светот со 134,9 милијарди долари. Број 4. Бил Гејтс, роден 28 октомври 1955 година, е американски деловен магнат, развивач на софтвер, инвеститор, автор и филантроп. Тој е коосновач на Microsoft заедно со неговиот покоен пријател од детството Пол Ален. Во текот на својата кариера во Microsoft, Гејтс ги одржа позициите на претседател, главен извршен директор, претседател и главен софтверски архитект и исто така се најголем поединечен акционер до мај 2014 година. Тој се смета за еден од најпознатите претприемачи на револуцијата на микрокомпјутерот од 1970-тите до 1990-тите години. Гејтс е роден и израснат во Сиетл, Вашингтон. Во 1975 година тој и Ален го основаат Microsoft во Ново Мексико и стана најголема светска компанија за софтвер на персонални компјутери. Од декември 2021 година, Гејтс имаше процена нето вредност од 137,5 милијарди американски долари, што го направи четвртиот најбогат човек во светот. Број 3. Бернард Арнаулт, роден 5 март 1949 година во Рубен, Норд-Па-де-Кале, е француски претприемач и милијардер. Тој се смета за најбогат европеец на листата на најбогати луѓе во светот, објавена од магазинот Forbes во 2021 година. Неговото богатство е додадено на околу 194 милијарди американски долари. Број 2. Џеф Безос, роден 12 јануари 1964 година, е американски претприемач, инвеститор, компјутерски инженер и комерцијален астронаут. Тој е основач и извршен претседател на Амазон, каде што претходно служеше како претседател и извршен директор, со нето богатство од околу 200 милијарди долари, заклучно со декември 2021 година. Безос е втор најбогат човек во светот според Forbes и Bloomberg на индекс на милијардери. Број 1. Илон Маск, роден 28 јуни 1971 година, е еден од претприемачите и бизнис магнат. Тој е основач, извршен директор и главен инженер во SpaceX, и извршен директор и архитект на производот на Tesla Inc., основач на The Boring Company и коосновач на Neuralink и OpenAI, со процената нето вредност од околу 255 милијарди американски долари, заклучно со декември 2021 година, Маск е најбогатата личност во светот.